Денеска во општина Чишиново Облешево се одржа првиот дел од дводневната обука за запознавање со функционирањето на пречистителната станица, која се изгради во близина на селото Кучичино. Целта е соодветно да се управува со така наречената фабрика за пречистување на отпадните води. Според агендата, денес се изврши претставување на проектот од страна на Ања Потокар, претставник на Лимнос, како и презентацијата за изградената мочуришна технологија за третман со отпадни води и технологија со трски за минерализација и таложење во тињата, и презентација на примери на добра пракса во третманот на отпадни води и тиња, од страна на тандемот Ања Потокар и доктор Георг Плестењак од Лимнос. За управувањето со канализационата мрежа зборуваше Ања Потокар, која ги запозна присутните со упатството за употреба, како и со следните чекори до конечно завршување на проектот. Inženjer i danas tu smo organizirali radionicu za prenos znanja. Денеска овде организираме работилница за да им ги пренесеме знаењата кои се дел од проектот за чистење на отпадните води во селото Кучичино. Денеска го одработивме теоретскиот дел, а веќе утре излегуваме на терен за да презентираме на кој начин да се одржува овој доста значаен проект. Danas do 3 sata. Ernest Basler, кој е sudjelovao u praktički Во оваа прилика сакам да се заблагодарам на швајцарската амбасада за донацијата на овој значаен проект за општина Чешиново Облешево. Благодарност и до општината што обезбеди простор каде да се изгради оваа пречистителна станица. За утре се предвидува учесниците да извршат обиколка на објектот, каде на самото место ќе добијат стручно објаснување за функционирањето на сите делови на објектот. Инаку, проектот за набавка и монтажа на станицата и опремата за изведба на клучната конструкција за селото Кучичино е финансиран од Министерствата за животна средина и просторно планирање, како и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и Швајцарска конфедерација.